Карате клубот Басаи од Тетово е најмладиот карате клуб кој функционира осум месеци. Нивната напорна работа резултираше со првите медали на натпреварувањето во Ниш, каде членовите освоиле дваесетина награди. И плод на таа визија се овие медали кои што неодамна ги освоивме на 10 ноември во Ниш, на првото наше такмичење, овај, огнено крштевање, да речам. Освоивме 20 медали, што е достојно за респект за било кој повеќе децениски клуб со поголем стаж од нас. Ние работиме само осум месеци. И да бидеме попрецизни, фактички, ова не ни се баш првите медали, затоа што на семинарот во Сутоморе во Црна Гора во јуни учествувавме исто на семинарски, на турнирот помал ранг семинарски, освоивме 15 медали, а морам да напомнам дека мојот колега тренер Перица Ацевски го освои државното првенство во ветерани. За прв пат организирано оваа година во Република Македонија. Избори пласман за Балканско првенство и таму го освои третото место, што влегува во историјата на македонското карате, затоа што за прв пат е организирано исто на едно Балканско првенство, за прв пат, натпревар во ветерани. Тренерот на клубот додава дека суштината е првенствено децата да научат да бидат истрајни во целите, градење на карактерот и воспитувањето. Медалите се само заслужено признание за нивната макотрпна работа. Јас сакам да истакнам една работа во што е суштината, зашто суштината не е во медалите. И на Карате клуб Басаи не му треба медаља во чија што позадина има љубомора, завист, фалбаџиство, суета, насилништво. И не му треба појаси кои што не се заслужени, кои што се купени за пари, можеби во некои други клубови. И не ни треба да ги учиме децата дека можат да се китат со нешто што не заслужуваат. И сакаме да ги научиме децата да поставуваат цели, да прават планови, долгорочно да работат и да бидат истрајни на тој пат, и тие да имаат една визија и да го осмислат својот живот. Во таа смисла, јас би рекол, мисијата на Карате клуб Басаи е фактички тоа: градење на карактери, воспитување на деца. Членовите на клубот задоволни од натпреварувањата во кои освоија медали, некои за прв пат, а некои веќе ги имаат и 10 на број. На трето место во ката. Андреј Стојановски, две втори места. Не, по околу петти, шести турнир. Супер, колку години имаш? Седум, па осум. Јас се викам Даниел Митевски, освоив второ место на меѓународен турнир во Ниш, во тешка конкуренција во категорија 2000-та, 2001-ва, минус 63. Тоа се должи на напорните тренинзи и на добрата исхрана и резултатите се очигледни. Не, не е прв пат. Имам 10 медали до сега. Јас сум Марин Апостоловски и освоив второ место во Ниш и трето во Црна Гора. Марија Стојановска. Колку години имаш? Осум и пол. Прв пат се натпреваруваш? Да, прв пат. Кое место освои? Прво. Првичната цел на клубот да изгради деца истрајни во своите одлуки ќе ја спроведуваат и во следните пет години. Тренинзите се одвиваат три пати неделно, понеделник, среда и петок во 19 часот и 30 минути.